Традиционално во Народната универзитетска библиотека Гоце Делчев Штип денеска се одржаа 24-тите Митроденски средби на доктори на науки од Штип 2025 година. На манифестацијата беа претставени осум нови доктори на науки од различни научни области, со што се продолжува долгогодишната традиција на одавање признание на научниот труд, знаење и посветеност на штипските научници. Митровденските средби се организираат од 2002 година и се замислени како средби на доктори на науки од Штип, да од 2003 година па до ден денес се организираат како промоции на докторите на науки кои имаат докторирано во тековната година или промовирање на доктори на науки кои од оправдани причини не биле промовирани во тековните години кои што докторираат. Досега во роднокрајното одделение се евидентирани 264 доктори на науки, вклучувајќи ги и овогодишните доктори на науки, а на Митровденските средби се промовирани 158 доктори на науки. Нови доктори на науки помеѓу двата митроденски празници станаа доктор Габриела Димова, доктор по медицински науки, доктор Сашко Николов, доктор по медицински науки, доктор Елена Личкова, доктор по медицински науки, доктор Игор Ивановски, доктор по технички науки, доктор Павлина Кокошкарова, доктор по хемиски науки, доктор Павле Апостоловски, доктор по стоматолошки науки, доктор Благица Крстеска, доктор по медицински науки и доктор Владо Лазовски, доктор по економски науки. Промовираните доктори на науки по свечениот чин објаснија во кои области ги стекнале највисокото научно звање. Па, студиите, докторските студии на УГД Штип ги започнавме 2017 година во областа на медицината, поготово во областа на кардиоваскуларната медицина и самата теза и истражување кое што го правевме во овие три години беше бенефитот од венската склерозација кај пациенти со периферна артериска болест. Тоа претставува една голема популација во нашава држава од пациенти кои што имаат сериозни проблеми, кај кои што опциите за бајпас, за стентирање се невозможни да се направат. И токму оваа докторска дисертација уствари докажа дека имаме начин што понатаму со ваквите пациенти без да ги изгубат своите нозе. Фокусот на мојата докторска дисертација, работена под менторство на академик Валентин Мирчевски, е во насока на дизајнирање на електрохемиски сензори кои што можат да се искористат за конструирање на микросистеми, така наречени point of care уреди. Со помош на тие point of care уреди се постигнува брза дијагноза или доаѓаме до концентрација на дадени параметри за многу кратко време и за многу ниска цена. Областа во која ја стекнав титулата се работи за базични клинички испитувања во денталната медицина, со што за тема имав испитување на распаѓање на денталните биоматеријали во инвитро услови, каде што се испитуваше распаѓањето на металот во една одредена легура, кобалт хром молибден. Доктор на науки станав од областа на патологијата. Мојата докторска дисертација е со наслов Корелација на мутацискиот профил и микросателитската нестабилност како прогностички биомаркери на колоректалниот карцином со неговите клиничко-патолошки параметри. Ова е од битно значење како за пациентите, така и за нас патолозите. Штип во изминатите 24 години се стекнал со 264 доктори на науки.